Стадион. Емисија за вашата вистина. На линија би требало да го имаме исто од Софија. Зоран Ивнов, колегата. Иванов, дали се слушаме? Столе, здраво. Како си, добар? Да те прашам прво, може на тине или во програма? Да, слушам, а работа. Во програма, да. Не се договоривме баш така, мислев ке пренесеш некој мој став, а тоа веќе го имаш, не ви некаде запишено. Но повели, како ти оди? А еве, како оди? Како ти оди стадионот? Проблем е со овие теми. Многу жестоко реагираат и со право делуно, меѓутоа треба се внима малку на речникот. Па, имаме можност Канзуров да го слушаме колегата. Нас балканците поготово не бива да дебатираме за историја. Но ајде, тука сум. Пукај. Се уште не сте сменети. Е, вие прифаќате, ако е до Зоран Иванов, првата жртва што ќе се вгради на тој пат светол кон Европската Унија. Ако е проблемот Иванов, тогаш нема проблем. Не, тама работа. Ниту може Зоран Иванов да биде проблем за нешто, ниту некогаш бил, но камо среќа, еве тој чин, тоа мое разрешување да биде макар едно зрнце песок да помести таа тешка бетонска плоча што стои на патот на македонските интеграции во овие дебати со соседна Бугарија. Се надевам дека, еве, ако е тоа, нека трне барем работата, но не сум многу оптимист. Мислам дека нема да добиеме во декември, иако јас бев еден од најголемите оптимисти, но овде колку почесто ги следам ситуациите и по медиумите, поготово во последниве месеци, нема ниту пукнатина, ниту зрак надеж, се уште барем јавно, да попушти тој, условно да го речам сега, да не ми се навреди никој од политиката, од политичкиот живковизм кој се уште овде цврст и постојано не навраќаат на историски теми, каде што мислам дека ние се уште не сме подготвени да дебатираме и тоа ќе ни биде ужасна пречка за отпочнување на преговорите во декември. И покрај тоа што има многу надежи, еве, и од балканските и европски историчари и политичари, политиколози почнуваат и подписи да собираат против бугарското вето, против темите за историјата и така натаму. Мојот став е секогаш да запреме, да не пуштат не само Бугарија, туку и било кој друг, не имаме договор подпишано, тој ќе се реализира етапно, нека се работат образовните и научните историски институции на таа тема. Но мислам дека Бугарија нема ниту една причина, бугарската актуелна власт да не стопира во евроинтеграцијите. За шокираните, за да не се пенава толку, еве ги метафорите. Кучка е карактер, фригидна е политика, свршува е чин. Да, тоа беа метафори. Јас нормално, нарочно, испровоцирано, но сосема свесно, го пуштив тој пост. Но некои елементи нормално не држат. За да има сексизам, зашто сум обвинет, треба да има кај субјектите субтилитет. Јас тој субтилитет, бака се гледајќи од машка страна, малку да се нашлам, не го гледам. Но добро, ако е сексизам, нека е сексизам. Мислам дека не е. Ги гледам реакциите и од македонска страна. Но тоа што е. Јас тоа што имам да го кажам во тој момент. Една работа ќе ви кажам. Мене ме зачудува, и од таму е мојот порив да го напишам тој пост, таа страст. Таа страст кај таа господја 2008 и кај сегашнава актуелна, со која страст на тоа не е на Македонија, се експонираат, со која радост, нели, тоа малку зачудува, може би на некој начин фрустрира, тоа е несватливо, со која желба на тоа не е, со која скокање, со која аплауз, нели, еве, ние де победивме. И 2008 јас бев кога добивме, што се вели, корпа од тогашната актуелна грчка влада за почеток за пристапување во НАТО. Вечерта бев во ист хотел со тогашниот премиер и тогашната министерка за надворешни работи на земјата која ни стави вето. Па се славеше, беше
толку среќна, се пиеше виски некој онака колку за наздравување, нели? И ти ги гледаш од страна и не можеш да веруваш што им е на овие луѓе во политиката. Толку ли ги задоволуваат, толку ли страст има за некого да сгазнат како лебарка или не знам како мравка. Која е таа радост кај тие луѓе? И од таму знам дека па и секој не може да се занимава со политика, нели? Сепак треба да се малку да има некоја суровост во овие дневни постапки. Не, воопшто не ме тревожи тоа што сум разрешен, дури ми е задоволство, дури и знаев дека тоа ќе се случи, но не може да премолчам нешто во овој историски миг за Македонија и не ми е прв пат мене да ме менуваат од разни функции, главно поради мои повремени хирови, кога имам чувство дека зоврива македонската јавност, певе, дело тој гнев, ако јас... Имаше коментари на македонската телевизија за Црвенковски, ако добро се сеќавам, кога бевте уредник, односно кога беше уредник. Да не спомнувам, неколку пати и од политичка власт, иако никогаш не сум бил во политички партии, ама ќе се смени некоја политичка власт. Мојата опција, мојата филозофија и мојата новинарска, па и животна преокупација е интеграциите на Македонија, затоа што знам дека ние сме имали малуброен народ и мала територија како држава и дека ние не сме голема сила, дека ние сме немоќни, ние знаеме дека генерално во право сме засено и правото и меѓународното право се покаше до сега дека е само за силните, за моќните и дека нас не требат некакви чадори. Не мислам само безбедносни, туку интегративни во смисла на севкупен напредок на Македонија. Ке ни оди тешко со Република Бугарија. Сега, бидејќи овде, менталниот склоп е уште. Јас кажав и ти знаеш, дел од моето семејство овде во Софија, често пресојувам тука, ти имаше можност и кафе да пиеш, нели, со... Да. Со... Поздрав! Другата, другарка, да, и сопруга, да речам, како сакате, наречете, но мислам дека има ментално сме многу различни, се уште, за жал, и како обштество, и како политички структури и во Македонија и во Бугарија. Не знам, некои споредуваат дека за времето на Југославија Македонија, ако била Јужна Кореја, Бугарија тогаш била, нели, Северна Кореја. Не се уместни тие споредби, но дали се некои историски фрустрации од тој тип, не знам. Јас во Бугарија многу често сум доаѓал и како спортист, имам бројни пријатели, па и сега овде сите имаат разбирање дека Македонија треба да оди. Темите, мислам дека политиката е поготово овде во Бугарија актуелна, што се од типот на историја треба да ги тргнат малку на страна. Ако на вистина имаат желба да не пуштат, условно да речам вака најлесно, најбенигно, да не пуштат да ги почнеме преговорите во... Иванов, многу чудни работи, иронични. Збунети се Пандов, Сотир Костов, еден кроток човек кој што секојаше за евроинтеграција, секојаше за договор со Бугарија, силно го подржуваше преспанскиот договор и се уште го подржува. Тој да напише такво нешто. Знаете, за слушателите ова, Екатерина успеа да ги обедини како никој друг и комунистите и антикомунистите. Еј, ВМРО, да помне го брани Тито сега. Јас зборував за страста, мојата реакција беше на страста, на желбата, како некои особи во политиката уживаат, буквално уживаат, избива од нивниот тен, од нивните очи, од нивниот глас, таа страст некого да запрат во нешто што е позитивно, во нешто што треба да, што би требало да биде, нели, позитивно и за една и за друга и за цела Европска унија. Не знам, ќе видиме како ќе одат на тоа. Не сум многу оптимист и покри реакциите сега и на... Метафорите не одат, не се прифатливи метафорите баш, не проѓаат на Балканот. Меѓутоа, еве да продолжам со метафорите. Не поминуваат. Јас тој цех си го платив и ми е задоволство што на таков начин го платив цехот. Например, има една многу... Овде една теза што се провлекува во научните кругови историски на Бугарија и преку БАН, Бугарската академија на науките. Тоа уште гледам кај нас во Македонија не е сватено како уште една нова опасност од дневната политика. Тоа е терминот македонизмот е шовинистичка теорија и на таква шовинистичка теорија како што е македонизмот не сме да му се дозволи влез во Европската унија. Значи, во подконтекстот на овие актуелни
сочувања, политички, дневнополитички, тле уште во научните кругови, во високите научни кругови на, на овдешното обштество, тле една жица на кога ќе скаже шовинизам на што се мисли, нели? А ние мислиме шовинизам и ова што ни го прави сега и актуелната бугарска политика. Иванов, кога ќе се вратиш, ќе се видиме, пак ќе направиме цела емисија во врска со сите овие теми. Благодарам уште еднаш. И има ли некој Ципрас таму, се гледали или на овие избори? Има, не гледам во... не знам во политиката, но во новинарските кругови, во интелектуалната елита на Бугарија и па и во дел од политиката, иако се уште срамежливо, има разумни луѓе кои знаат да ги игнорираат историските несогласувања и да бараат без условно Бугарија да не става вето на Македонија за почеток на преговорите. Или кој што се однесува до моето разрешување, само да појаснам дека јас имам подпишено како член на надзорниот одбор на, на Државната новинска агенција кодекс за однесување на, на владата за неизини или представници. Јас го прекршив тој кодекс со ова и не, и нема ништо, не е спорно околу, околу тој чин. Нели? Да. Стадион. Емисија за вашата вистина.